Почитувани, власта продолжува со безмилосното наградување на центарот на Скопје. Со предлог за нова 40 метри висока административна зграда на Народна банка на плоштадот Македонија. Самоволието е одлика на оваа ненародна власт. Скопје е веќе сѐ, само не е град за кој сите сонуваме. Се претвори во кошмар благодарение на семејството кое го води градот и државата. На ова место прво се пренасочи фекалната канализација, потоа се изгради воинот на коњ, кој ни името не му го споменуваа, и ги тепаа студентите кои размислуваа прогресивно. Сега ќе никне нов објект во висина на зградите на фамилијата, за кој ги сменија сите детални урбанистички планови во општина Центар, меѓу кои и семејната куќа на Владимир Здравев. Заклучно, го сменија и генералниот урбанистички план, кој сѐ уште е во нацрт. Со подигнување на десеткатницата на единствениот останат отворен простор, скопјани ќе го изгубат централниот плоштад. Уште кога владата го објави проектот Скопје 2014, ги заобиколија сите стручни мислења и систематски го уништија урбаниот дух на Скопје. Невкусот што го покажаа оваа власт во овој проект е доказ за нивната алчност и расипништво. СДСМ ја повикува владата веднаш да ги запре сите планови за градби на Скопје, особено на плоштадот Македонија. Ви благодарам.